Навивачка атмосфера во цела Македонија. Со позитивни мисли и очекувања за што повисок пласман, љубителите на ракометот еуфорично го прославуваат секој гол на нашата ракометна репрезентација. Без разлика на финалниот исход од светското првенство, навивачите задоволни од досега покажаната игра. Прекрасна е играта и нормално кога секој македонски граѓанин очекувам победа на денешниот натпревар, но би им порачал на нашите репрезентативците да се придржуваат кон одличната игра што покажаа до сега. Па три победи доволно кажуваат во први три утакмици, така да очекувам да се продолжи барем денеска нерешено, ако не са ептен, ако Хрватија нешто не покажат, ама очекувам победа во секој случај. Зошто да не и до финале? Со ваков ракомет заслужуваме, се дел од коментарите. Минимум четврт финале. Пето место, ако не и медал. Се уште рано да се одредуваат финалистите, али мислам дека до сега покажавме добар ракомет. Веќе е сигурно, македонските ракометари продолжуваат во наредната фаза.